Вакви слики можат да се забележат, речиси, на секаде во Тетово. Преполни контейнери и купишта отпад расфрлани околу нив. Граѓаните со остри реакции, повикувајќи ги надлежните да изнајдат решение, упатуваат критика кон јавното комунално предпријатие, но и кон себе. Контейнерите е преполни, стварно преполни. Несовесност ке над граѓаните. Близина кај што живим имам депонија и тоа е само од неспособност на јавното предпријатие. Додека градот се дави во смет, градоначалничката Теута Арифичија партија промовира платформа за така наречена зелена иднина. Смета дека Тетово не е единственото со комунални проблеми и дека се потребни генерални решенија во целата држава. Ја се надевам дека со подобри и по ефективни генерални решенија од типот на наоѓање на решенија во однос на третирањето на отпадот, решенија кои во моментот не се постоечки никаде во државата, па нормално и ние сме дел од тоа. Апсолутно се надевам дека во соработка и со другите институции тие можности ќе бидат поголеми. Сведочејќи на досегашната ситуација со отпадот, од партијата Дом изработиле пилот проект за подигање на еколошката свест и способноста за селектирање комунален отпад во Тетово, кој ќе го достават до ресорното министерство и до локалната самоуправа. Велат време е надлежните да преземат конкретни чекори. Сведоци сме на тоа дека јавното комунално предпријатие има проблеми со прибирањето на комуналниот смет од градот. Имаме дузина, не знам колку, мини депонии на сите места кај што има овај контейнери. Да се обидеме конечно еднаш да не вергламе со многу теоретизирање, па 20 години да ни треба да се направиме собствената навика. Тетово со децении се соочува со проблеми со управување со сметот, а честопати беше и на врвот на листата на најзагадени градови.